Јамите во Добрево и Тораница се во катастрофална лоша состојба, долгогодишното неинвестирање од страна на индиците, како и периодот на стечеј, и лошата состојба во нив ја направија уште полоша. И се работи за едни специфични услови, каде што има големи количини на подземни води, влага, постојано обрушување, ронење на и затрупување на ходниците, на одводните канали. До сега Рудникот Добрево беше место на многу рударски нестрки и повреди. Сегашната состојба со јамите дополнително на ризик ги става здравјето и животот на рударите, кои доколку сега влезат во јамите да копаат труда, главата буквално ја ставаат во торба. Што и дали нешто се превзема за ова да не се случи? Луѓето кои што работат овде и инженерите кои што се дојдени да од Бугарија како експерти и нашите инженери кои што имаат долгогодишно искуство во работење со ваков тип на јамски простории ја знаат целата проблематика активно е вклучен и рударскиот факултет со изработка и на проекти и на консултантски услуги во моментот околу 110 рудари од Пробештип веќе се ангажирани од страна на новиот концесионер Минстрој. кои што работат пред се на подготовка на и, и на сервисирање на најголем дел од опремата, донесување на нова опрема, подготвување и репарирање и ремонтирање на а, производствениот погон, така наречен флотација за производство, односно за да, преработка на ископаната руда од рудникот, меѓутоа и во Добрево веќе се почнува со план за подготовка на јамските простори. Останатите околу 900 рудери од двата рудника се уште чекаат на рестарт. Во Добрево тие ќе бидат повикани кога Минстрој ќе обезбеди дозвола за експлоатација на минерални суровини, а Тораница според најавите ќе биде рестартирана нешто подоцна.